So međunarodno priznati diplomi cvrsto izgraden rejting vo makedonsko to srednjo stručno obrazovanje, Štipsko to medicinsko učilište denes proslavi 59 godini od formiranja to. Od 1958. godina koga se obrazovanje počna prvata generacija medicinski sestri dosega, niz učilišnite klupi pominale na 25.000 učenici, nekogašen i segašen medicinski personal koji go proslavuva imetone učilište to ne samo vo istočni od regioni Makedonija, туку низ целиот свет. Од кои најбројни се медицински сестри, на почетокот, значи, школото образуваше само медицински сестри, потоа почна медицински сестри акушерки, потоа се појави и машкиот пол, медицински сестри и техничари, па потоа воведовме фармацевски техничари, физиотерапевски техничари и забни техничари. Во моментов во единственото медицинско училиште во регионот има над 800 ученици кои ги препознале квалитетите на средното Јане Сандански. Бидејќи располага со габинети во кои може да се усовршуваме во нашата медицинска струка и бидејќи ја сакам медицината и сакам да помогам на луѓето. Училиштето располага со повеќе стручни кабинети кои овозможуваат солидно медицинско образование, но подеднакво се застапени и сите останати предмети. Македонски јазик и литература предавам. Задоволство е да се работи. Нашата професија е многу благородна. Задоволство е да се работи со деца, средношколци, особено ученици кои еве расположени се и за надвор од училишните активности, па даваат свој придонос и во ваквиот дел на нашата работа. Годишнината од формирањето на училиштето се поклопува со патронатот 102 години од смртта на Јане Сандански. Убава прилика учениците да ги покажат сите своји таленти, а освен културно-уметничка програма денес се одржа и надпревари по хемија.